Црис изразува жалење во врска со тешкиот трагичен случај од пред неколку дена на железничката пруга Велес Скопје, каде како резултат на прегазување од воз загинаа 14 бегалци од Африка и Азија. Овој тежок настан сметаме дека треба да послужи како подсетник за Република Македонија околу состојбата и статусот на бегалците во земјата, односно подобрување на условите за заслугнување на законската регулатива, односно Законот за азил и привремена заштита усвоен во 2003 година во согласност со Меѓународната конвенција за заштита на бегалците од 1951 година и протоколот од 1967 година. Во оваа прилика, ЦРИС ја поздравува преземената акција од страна некои верски водачи и муслимански верници за погребување на овие несрецни луѓе во моментот кога се соочуваме, за жал, со голема негрижа на институциите на државата.